Добро вечер, ви посакувам во петочното издание на вестите на програмата на телевизија КТВ. Комуналната изградба и понатаму со несмалено темпо се реализира во Кавадарци. Комуналната изградба во општина Кавадарци се одвива непречено, се прередуваат павер елементи на улицата Клинска во населба Брушан Мало. Согласно програмата се работи на прередување на површина од 330 метри квадратни од улицата. Општината за оваа намена има предвидено сума од 300 000 денари. Парите се обезбедени од буџетот, сметка за комунална изградба. Се реализираше и завршната фаза со асфалтирање на крак од улицата Орце Николов како дел од проектот за дооформување со пробивање. На оваа позиција на трасата во должина од 160 метри во првата фаза беа изведени земјени работи на пробивање на спојот на кракот со главниот коловоз на истоимената улица. Широчината на пробиениот крак изнесува 5,5 метри, каде во втората фаза беше извршено тампонирање и поставување на рабниците од двете страни на улицата. Се работи за проект согласно деталниот урбанистички план за дооформување на оваа комуникација. Во Неготино синоќа се прскаше против комарци. Во рамките на спроведувањето на општите мерки за заштита на населението од заразни болести, согласно годишната програма и оперативниот план за дезинфекција, дезинсекција и дератизација за оваа година, Општина Неготино во координација со надлежните институции и служби повторпат реализираше акција за прскање против комарци. При тоа извршено е прскање на територијата на град Неготино, повеќе села во Неготинска општина, а беа опфатени и локации по течението на реката Вардар. Адултната дезинсекција со машинско прскање ја изврши Зоток со Скопје, а средствата за активноста се обезбедени од буџетот на Општина Неготино, информираа од прес-службата. Без вода за пиење денеска беа селата Сопот и Дреново и неколку улици низ Кавадарци. Се работи на одстранување на дефектот, информираа надлежните. Во екот на летото и во денови кога температурите се речиси до 40 степен, без вода за пиење се селата Сопот и Дреново, како и неколку улици низ Кавадарци. Дефектите во водоснабдителниот систем ниту може да се спречат, ниту пак да се предвидат пред време. Децидни се надлежните од јавното предпријатие Комуналец. Тие се случуваат секојдневно, но да не го занемариме ниту фактот дека посебно се изразени во лето, кога и потрошувачката на вода за пиење е далеку поголема. Станува збор за дефект на кој нашите екипи интензивно работеа истиот да се санира, па токму затоа денеска во текот на денот без вода за пиење беа селата Сопот, Дреново и улиците Ванчо Николески, 41 дивизија и дел од улиците кои гравитираат околу местноста Конски дупки во Кавадарци, информираа надлежните, кои истовремено бараа и разбирање од граѓаните. Фондацијата Тиквешки Вински пат со нов проект насловен Еногастрономски пат низ Тиквешијата. Министерството за економија го одобри проектот Еногастрономски пат низ Тиквешијата, со кој фондацијата Тиквешки Вински пат аплицираше за поддршка преку програмата за конкурентност, иновации и предприемништво за 2018 година. Во рамките на проектот ќе бидат организирани работилници и обуки и изработен промотивен материјал. Ќе се направи промоција на овој проект на еден од саемите во странство со поддршка на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот на Македонија, информира денеска Виолета Јанкова, извршен директор на фондацијата. Проектот ќе се реализира од втората половина на месец септември. Од билтенот на СВР Велес пренесуваме детали за сообраќајната незгода, случена вчера на регионалниот пат село Лисиче, село Дреново. Вчера околу 9 часот на регионалниот пат село Лисиче, село Дреново се случила сообраќајна незгода помеѓу патнички автомобил марка Ауди со велешки регистерски бројеви, управувано од СК 36 години од село Долно Јабоучиште, Општина Чашка, и патнички автомобил марка Мерцедес со велешки регистерски бројеви, управувано од ВТ 73 години од Велес. Според подпаролот на СВР Велес Веролјуб Додевски, во незгодата со повреди се здобил возачот на патничкиот автомобил Ауди, кој со возило на брза помош е пренесен во јавната здравствена установа Обшта болница Велес, каде му е укажана лекарска помош и се констатирани телесни повреди
ради, а истиот е пуштен на домашно лекување. Според Дудевски, увид на местото на настанот извршила екипа од Савара Велес. Велешанец повреден во сообраќајна незгода на патот градско Прилеп. 41-годишниот СИ од Велешкото село Бузалково е тешко повреден во сообраќајна незгода што вчера попладне околу 15 часот се случила на патот градско Прилеп. Како што информира портпаролот на СВР Велес Веролјуб Додевски, незгодата се случила помеѓу патнички автомобил марка Пежо со француски регистарски броеви управувано од ДБ 25 години од Франција и патнички автомобил марка Volkswagen Golf со велешки регистарски броеви управувано од СИ 41 година од село Бузалково Велешко. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил возачот на патничкиот автомобил Голф, кој е пренесен и задржан на лекување во Кавадаречката болница. Увид на местото на настанот изврши екипа од полициска станица Кавадарци, информира Додевски. Богата програма нуди организаторот за годинешниот тиквешки гроздобер. Меѓу многуте естрадни уметници во Кавадарци ќе пее балканската ѕвезда Цеца. Балканската мегазвезда Цеца Ражњатович ќе биде главна ѕвезда на годинашново издание на манифестацијата Тиквешки гроздобер. Организаторот, Општина Кавадарци, ја објави официјалната програма. Манифестацијата, која годинава ќе се реализира под мотото «Приказна под отворено небо», изобилува со многу содржини, некои и за прв пат се дел од гроздоберот. Тиквешкиот гроздобер започнува на 7 септември. Во 10 часот ќе биде отворен меморијалниот турнир «Сестри Китеви», пошто ќе следува промоција на збирка од «Вински мисли буке» од Душан Стефанов. Предвидено е надпреварување во подготовка на коктели од вино и трка на келнери. Ќе има презентации и дегустации на вина, староградска музика и скари. На првиот ден од гроздоберот, кога е ослободувањето на Кавадарци, посвечената седница настап на градскиот плоштад ќе имаат Саф Саунд Систем и DJ Джордж, пошто ќе следи настапот на Сладкаристика и Криско. Вториот ден од манифестацијата ќе започне со изложба на олдтаймери, стрит баскет, цртање на графити. Потоа е предвидено моторели на улицата Илинденска, ќе се одржи традиционалната таблијада, а ќе продефилираат низ центарот и велосипедисти. Целовечерен концерт ќе одржи фолклорниот ансамбл Тиквеш, Љубојна, Next Time и оркестарот на Джамбо Агушев. Недела е последниот ден од приказната под отворено небо. Ке започне со детска програма на градскиот плоштад. Ке има откинување на прв грозд, пошто напладне ке започне големото карневалско дефиле. Гроздоберот ке заврши со концерт на мегатурбо фолк звездата Цеца. Агенцијата за храна и ветеринарство ги засилува контролите кај операторите со храна, но и во продажната мрежа. Агенцијата за храна и ветеринарство во маркетин из Македонија открила мелено месо за кебап и плескавици со пилешко, кое било декларирано како свинско, говецко или мешано говецко и свинско. Месото е повлечено од продажба, а операторите со храна се парично казнети со по 5000 евра како правен субјект, односно со по 1700 евра одговорните лица во компанијата. Контролите биле спроведени во мај годинава, но продолжуваат за да се заштитат потрошувачите и да се задржи квалитетот на производите. Конкретно, кај 5 оператори со храна, утврдено е дека неа декларираат употребата на живинско месо, а го ставаат во кебап или плескавици. Сега тоа е стопирано. Направени се контроли директно во продажба, кога првпат е утврден ваквиот пропуст. Земени се мостри од месото во маркетите, а резултатите што се добиени од ДНК анализата на потеклото, од кој вид животно е, биле позитивни. Се потврдило дека во тие производи употребено живинско месо. Операторите не знаеле дека се земени мостри за анализа. Испитувањето е повторено уште еднаш, директно од производствената линија. Резултатите и тогаш се потврдиле уште еднаш. Првите контроли се направени во маркетите и по големите продажни места, зашто се со повисок степен на ризик поради масовната продажба. Сега се продолжува понатаму кон операторите. Но веќе сите знаат дека се вршат контроли. Тоа го покажа и последните анализи во кои нема никакви показатели за вакви малверзации. Сменете начинот на земање мостри.
Прво се прават проверки во продажба, а потоа кај операторот. Порано се зема производи директно од кај операторот и се носеа во лабораторија, а сега може да се произведува во Скопје, ама производот да се провери во маркет во Гевгелија. Утврдена и испречена е една друга манипулација, продавање механички обработено пилешко месо, декларирано како мелено. Месото било увезено од Грција. Иако не беше дозволено, по маркетите слободно се продаваше и тоа со декларација «Живинско мелено месо», кое кај нас е забрането, а и во правилникот воопшто не постои категорија «Живинско мелено месо». Всушност, станува збор за механички обработено месо, познато како МОМ, кое спаѓа во најризичната категорија, доколку термички не се обработи и затоа е најефтино. На етикетата наместо да стои МОМ, пишуваше живинско мелено месо, но ваквата малверзација е веќе стопирана. Исто така откриени се и производи во кои има масти од растително потекло, а не се декларирани. Тие производи се повлечени од продажба, а операторот е соодветно санкциониран. Ригорозните контроли се прават и во овој дел. Ако граѓаните забележат такво нешто, слободно можат да пријават, односно да ја известат Агенцијата за храна. Наскоро започнува вградувањето на микрочипови кај домашните миленици од Агенцијата за храна и ветеринарство. Посочуваат дека во моментот течат преговорите со ветеринарните станици. Наскоро почнува вградувањето микрочипови кај домашните миленичиња, велат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Постапката со набавка на микрочипови е веќе завршена и тие се во магазините на Агенцијата за храна и ветеринарство. Во моментот, посочуваат, од Агенцијата се склучуваат договорите со ветеринарните друштва што треба да ги аплицираат микрочиповите, пошто ќе следува нивно распоредување кај собствениците на домашните миленичиња. Вградувањето микрочипови кај домашните миленици се спроведува за да се откријат собствениците на домашниот миленик доколку тој биде напуштан и заловен од шинтерските служби. Вградувањето на микрочиповите е уредено со правилникот за идентификација и регистрација на домашните миленици, чии одредби се применуваат на кучиња и мачки кои согласно со одредбите од годишната наредба треба задолжително да се вакцинираат против бесни и на кучињата скитници кои согласно со Законот за заштита и благосостојба на животните се заловуваат од страна на општините. Во правилникот се препишува дека по извршеното вградување на микрочипот на животните, овластено ветеринарно друштво кое ја извршило апликацијата, ги внесува клучните податоци за животното и неговиот одгледувач, односно собственик во електронската база на податоци. По внесот на податоците во електронската база на податоци, овластеното ветеринарно друштво на одгледувачот на домашниот миленик му издава и пасос за домашен миленик. Микрочипот се аплицира со стерилен апликатор подкожно во средниот дел на вратниот предел од левата страна на телото на животното. Апликацијата е еднократна, а микрочипот е траен од моментот на апликација до крајот на неговиот живот. Микрочиповите треба да се нештетни за животните и да не предизвикуваат инфламаторни или други промени по нивната апликација. Екотаксата во Македонија ја плаќаат само половина предпријатија. Дали на овој начин се создава и нелојална конкуренција? Само 609 предпријатија и други субјекти кои внесуваат електрична и електронска опрема ја плаќаат така наречената екотакса, односно надомест кој според Законот за управување со овие уреди, донесен пред неколку години, задолжително треба да го уплаќаат на ненаменски организации кои понатаму со тие финансиски средства треба да се грижат за рециклирање и отстранување на отпадот кој го создаваат автоматите, машините за перење, телевизорите, мониторите и друго. Според она што го тврдат организациите за отпад и Министерството за животна средина, досега се регистрирани само половина плаќачи на потребната екотакса. Не евидентираните засега ги избегнуваат трошоците и има такви кои поради тоа стануваат поконкурентни во однос на оние кои плаќаат, бидејќи, например, за еден нов фрижидер, што е за продажба, со тежина од 30 кг,
треба да се префрлат 1500 денари. На листата има помали предпријатија кои користат уреди за свои потреби, трговски субјекти што продаваат бела техника, компјутери и електронски уреди, но и големи компании како што се, например, Фершпед, Джонсон Мети, Тиквеш, Прилепска пивара, Пивара Скопје, Key Safety System, Вейбо, ОДВ Електрик, Мак Петрол, Джонсон Контролс, Еколог и други. За голем домашен апарат, тие на екоорганизациите им плаќаат 50 денари по килограм. За мал домашен апарат 80 денари по килограм. Понатаму, за опрема за информатички технологии и телекомуникации 60 денари за килограм. За монитор 70 денари по килограм. За опрема за широка потрошувачка и забавна електроника 60 денари по килограм. За телевизиски апарати 90 денари по килограм. Опрема за осветлување 80 денари по килограм. Флуоресцентни, компактни и други сијалици 120 денари за килограм. За електричен електронски алат 100 денари по килограм. За електрични електронски играчки и опрема за забава и спорт 100 денари по килограм. За медицински апарати 100 денари по килограм. За инструменти за следење и контрола 100 денари по килограм. И за автомати 50 денари по килограм. Но екоорганизациите кои исклучуваат договор со истите, според нивни проценки и критериуми, велат дека треба да има уште половина производители во регистарот. Производителите редовно се пријавуваат за регистрација, бидејќи не можат да добијат дозвола за увоз доколку не се регистрирани. Екотаксата, согласно овој закон, е дефинирана како надоместок. Производителите имаат право и обврска да се приклучат кон некој колективен постапувач и да го платат овој надоместок. Понатаму, овој се користи од страна на колективните постапувачи за развивање на системот за управување со овој отпад. Пред неколку години, кога започна спроведувањето на овој закон, многу предпријатија се пожалија дека ќе поскапат уредите кои ги продаваат во маркетите, затоа што на цената ќе треба да се додаде издатокот кој го земаат компаниите за собирање, складирање и рециклирање на електронски отпад. На територијата на Република Македонија до 31 декември 2020 година, според овој закон, треба да се собере најмалку 4 килограми годишно по жител отпадна опрема од домакинствата. Од спортот, фудбалерите на Тиквеш новата сезона ќе ја отворат на 18 август на домашен терен со екипата на Кожув. Фудбалската федерација на Македонија го објави календарот на надпревари за новата сезона во двете втори фудбалски лиги, Исток и Запад. Првенството официјално почнува на 18 август, а првиот дел од сезоната треба да заврши на 24 ноември. Што се однесува до распоредот на втората македонска фудбалска лига група Запад, на 18 август во сабота од 17 часот силите ќе ги одмерат. Лабуништа Велазе Рими, Кораби Гостивар, Скопје Пелистер, Генч Калемлер Тетекс и Гоблен Јуниор Струга Трим Лум. Што се однесува до распоредот на втората македонска фудбалска лига група Исток, онаа поинтересната за нас, во сабота на 18 август од 17 часот во Неготино, Вардар ќе ја пречека Штипска Брегалница. Кид Го на домашен терен игра со Плачковица, Детонит Јуниор го пречекува тимот на Борец, додека Саса во Каменица ќе игра со екипата на Партизан од Обршани. На 18 август во 17 часот на градскиот стадион во Кавадарци, екипата на градскиот фудбалски клуб Тиквеш ќе отвори новата сезона и тоа против екипата на Кожув од Гевгелија. Да напоменеме дека второто коло на програмата е за 7 дена, значи на 25 август, од 16 часот и 30 минути, а во тоа второ коло Тиквеш ќе гостува на екипата на Плачковица.
Вардар од Неготино ќе го одигра вториот надпревар на домашен терен против екипата на Кид Го. И потоа, во третото коло, на 2 септември, недела, барем според исфрленијот распоред, од 16 часот и 15 минути, на градскиот стадион во Кавадарци ќе се одигра големото комшиско дерби. ГФК Тиквеш против Вардар Неготино. На крајот од вестите е прогноза за времето утре. Утре ќе биде претежно сончево и топло со слаб до умерен североисточен ветер. УВ индексот ќе има вредност 9, а температурата до 35 степен. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.